Започна реконструкцијата на мултикултурниот центар во Кочани, проект вреден близу 400.000 евра, кој предвидува комплетна обнова на зградата и нејзина пренамена. Потребно е најнапред да се отстрани влагата, овој објект има доста влага, значи треба да се откопаат комплетно темелите, да се направи пристапна рампа за инвалиди, да се менува комплетно целата фасада во енергетски ефикасна фасада, се менат комплетно џамови, врати, внатрешни и надворешни, се прави водовод и канализација нова комплетна, санитарните чворови комплетно се менат, се прават две сали, бината комплетно се менува, електричното осветлување комплетно, подовите се менат, некои се подови од алуминат, другите се со гранитни плочки, така да мислам дека ќе добие сосема нов изглед, бидејќи пак надворешната фасада, оваа позади нас, ќе биде стаклена целата. Зградата на мултикултурниот центар е еден од символите на Кочани, но поради лошата состојба, таа досега речиси и да не се користеше. Овој објект има повеќе значења, културно-историско, значи, прво дека ова е еден од постарите објекти во нашата општина и кој ќе биде реконструиран на автентичен начин, а секако дека значењето во делот на културата, бидејќи ова ќе биде еден објект кој ќе биде наменет за делот од културата. Средствата за реконструкција на зградата се обезбедени преку проект од Фондот за меѓугранична соработка со Бугарија во вкупна вредност од 516.000 евра. Од нив 316.000 евра се за Кочани, а општината дополнително ќе кофинансира со 65.000 евра.